Здраво, Крипто Револуција. Еве и денеска и Славчо ми потврди, на мене не ми е јасно од Македонија, брат, колку дезинформации шират луѓето. Сите чудат се од дека да, кажи го, од дека да, како се вика, од дека да купиле Стар Атлас, ја ја покажувам преку Phantom Wallet, преку Solflare, е фактички од Binance да префрлат Solana, а другари, еве, денеска Славчо го одобрија, у Македонија работи Uphold берзата. Значи, uphold.com, ќе ја пишам ја доле, кажи го, под видеото. Значи, кога више работи Uphold, вие, другари, може на Uphold берзата да си креирате профил, да си го купите, еве тука се оде на Markets, е, да речеме, оде се на Markets и тука у Search пишите DAO, DAO, и еве го, Star Atlas DAO. И може да си го купите тука. На Uphold се поврзува, мислам дека може у Македонија картичка, ако не може, од Binance ќе си префрлите тука, што е да си префрлите. Најдобро е ако купувате Star Atlas DAO, уствари ќе си префрлите Solana и не Solana, бе, чекај, што зборам ја, бе. Чекај, ја оваа берза ја немам користена 2000 години. Немам пари. 2 долари баланс. Нема, ја оваа 2000 години не сум ја користил берза. Добро, ќе си префрлите од дебитна картичка пари и ќе го купите. Си префрлите, тука награда сум добил, 2,40 Basic Attention Token. Тоа е, уствари, Brave Browser што го користам. Треба да почнете да го користите, лале, ќе исклучив за малку. Brave Browser, другари, треба да почнете да го користите. Пошто на YouTube каналот кога гледате, нема ги тие досадни реклами. Значи, тоа е предноста на Brave Browser. А, значи, да знаете, другари, Uphold работи у Македонија и може да се купе Star Atlas, тоест DAO Polis. И друга имате CEX.io, cex.io, и тамо работи, и тамо може да си купите Star Atlas DAO. Али Uphold е сигурна берза, тамо може да се држат тоа, ама CEX.io, другари, најискрено да ви кажам, не би ги држал тамо и треба да си ги префрлите на, ако решите да купувате на CEX.io да имате, ќе си ги префрлите да ги држите на Phantom Wallet или на Solflare Wallet. А ако користите, ако решите да направите Uphold, што е многу безбедно, мислам дека 180 земји, у 180 земји постои Uphold. Во Америка многу користат сега, многу на мода сега да ја користат, пошто има доста токени, е безбедна. Американците, на пример, има тамо осигурање. Не се сеќавам која држава има креирано и мислам дека 187 држави ја има со години, е присутна во Америка и никош не е имала проблем да биде хакната или нешто. Така да, другари, Star Atlas DAO, ово кратко видео, ќе си купувате, денеска беше литнал 15%, сега моментално 11.61. Значи, дефинитивно, ово е видео за да потврдам дека CEX.io и Uphold работат у Македонија и може да се купува Star Atlas DAO, а ви кажав Uphold, а ви кажав, кажи го, на нешто, кога ќе сакате официјален линк да најдете, одите на x.com, нели, на Twitter, пишувате у search Fantom и, другари, тука го наоѓате официјалниот сајт на Fantom, гледате 614.000 и те го ја Fantom App, натискате го и Fantom ќе ви се отворе линк, ќе ви се отворе линк и еве download. Се јас сум ја даунлодирал, кога ќе ја даунлодирате екстеншн, тука ќе ја ставите, тука горе, ќе си креирате целиот профил. Славчо ќе снима видео, рече, он има слободни браузери други. Кај мене ја на сите имам више, оти нели имам повише акаунти, на сите више имам инсталирано и имам акаунти, нели, оти различни цивилизации има на Star Atlas. и имам више профили, ќе снимам видео, шорткат од Binance, како да ги користите Solflare, Solflare е подобро ствари од Phantom, како да користите и исто, чекај, Solflare исто, еве Solflare, на официјалниот сајт ќе најдете на Twitter, X, Access Wallet, ама те Access Wallet дава, значи download for Brave, или download for Google ќе ви биде, или download for Microsoft, во е по Mozilla, кој го користите и тука extension, тоа горе е чудото. И чекај да видам тука, ја уствари овај wallet шо имам. Еве го, и тука се receive, копирате го Соланата и депозирате го и лесно можете да идете Солана со DAO и идете swap. Само треба многу да внимавате на тие волети. Затоа Uphold не е лошо да го имате. И ќе идете тука, колку Солана, едно, две, три, swap и ќе ви го смени. На голема сума, ви кажав, на Јупитер берзата ќе треба. Ама на мали суми, по 100 долари, 50, гледам, македонците се многу заинтересирани да го купуваат. Е, тоа е најбрзиот начин. Значи, треба да научите, другари. Сега, ако сакате да ги користите овие работи, треба да ги совладате. Треба да ги совладате, мислам, не е тешко вие на Twitter, на search, брат, да најдете Solflare. Ако во не може да го совладете, значи, другари, не е препорачувам ниту да купувате Star Atlas DAO, ниту симнувате волети, ниту ништо. Пробајте на 1 долар, 2, на мала сума. А ако не сте спремни да ги совладувате тие работи, најдете некој пријател што разбира англиски, што сака да ги совладате тие работи, што ги разбира тие работи, да ви покаже и треба да се научите, другари. Мислам дека е време и да натиснете, нема да згрешите, download, треба, другари, време е. Не можеме нонстоп вака преку приватни пораки, дека да натиснам, што да направам. Треба да се учите, другари. Тоа е.